Во Прилеп се отвори Центарот за услуги кој што е сместен во просториите на даночното одделение наспроти зградата на општината. Тука, на само еден шалтер, може да ги добиете сите услуги кои што ги нуди порталот uslugi.gov.mk. Граѓаните сега нема да мора да се шетаат од институција во институција за да ги извадат потребните документи, туку сега ќе ги имаат сите на едно место. Ние овозможивме простор во нашиот едношалтерски систем, со што целта финална беше да заокружиме дека граѓаните со пристап до една врата, ако може така да се каже, ги имаат на дланка сите услуги кои што ги издаваат и локалните власти, но и централните, оние кои што спомнав се ставени на платформата е-услуги. Најкористени услуги од порталот е-услуги во моментов се изводите од матичната книга на родени, венчани и починати лица, како и уверението за државјанство, потврди за неосудуван и други. Она што е важно да го потенцираме дека ние ветивме дека во Прилеп ќе отвориме центар за услуги, дека Прилеп ќе добие бесплатна Wi-Fi зона со бесплатен интернет и дека Прилеп го поставуваме на мапата на процесот на дигитализација и тоа го остваруваме. Во Центарот за услуги се достапни над 350 услуги за граѓаните. Дел од нив граѓаните знаат да ги користат преку порталот, но оние кои што не знаат да користат услуги, кои што немаат дома технички можности или не сакаат сами да се снаоѓаат на порталот, можат да дојдат тука во Центарот за услуги и вработените ќе им помогнат да се завршат работата и да добијат некоја потврда или некој податок или некоја услуга. До сега вакви центри имало отворено во 16 градови, а до крајот на годината ќе се отвореле уште пет вакви центри низ државата. За Сител, Дарко Штарговски.